Опозицијата предводена од СДСМ денеска со митинзи во Гостивар и Тетово на четвртиот ден од изборната кампања. Вечера одовде од центарот на Тетово, поддршката од гласачите ја побара носителот на листата во шестата изборна единица Петре Шилевски. Погледнете ги овие граѓани. Погледнете го ова заедништво кое што го испраќаме од Тетово. Тоа се вика единство, одлучност, храброст, одважност да се изгради едно општество, една Македонија. И не е важно од која етничка заедница сме. Не е важно во кој Бог веруваме. Не е важно на кој јазик зборуваме, бидејќи ние овде сите многу добро се разбираме. Еве го нашиот план за живот во Македонија, да се врати животот во Тетово, да се врати животот во Македонија. Овој план на оваа улица, на плоштадите низ Македонија, вие, граѓаните, луѓето на Македонија, сте најдобриот одговор. Македонија тргнува кон единство, слога и просперитет. Македонија ќе биде едно општество. Дел од програмата со која бараат поддршка од гласачите за предвремените парламентарни избори закажани за 11 декември, побара и лидерот на опозицијата предводена од СДСМ, Зоран Заев. Да се насочиме кон иднината, да се насочиме кон животот, затоа што немаме ништо друго освен нашиот живот, животот на нашите деца и оваа наша Македонија. Почитувани граѓани на Тетово, сакам овде отворено и јасно да кажам. Јас ќе бидам идниот премиер и ја ставам десната рака на срце и ви гарантирам, носам живот за сите подеднакво во нашата Македонија. Завршува времето на делби во Македонија. Доста не делеа, доста поделби. Македонија плаче за единство, за сплотеност, за рамноправност. Македонија плаче за иднина. Македонија плаче за живот. Ова, почитувани, ќе биде праведно и правично општество за сите, со институции во служба на граѓаните, со силни домашни претпријатија, со успешни бизнис практики кои што ќе отворат нови работни места и ќе обезбедат иднина за младите во Македонија. Успеа во Струмица. Тоа со што Груевски не може да се помири. Градот има меѓународен сертификат за поволно деловно обкружување, за најдобри практики за успешен бизнис и успешна администрација, за уникатен пристап до новите и постоечките претпријатија. Го воведовме гасот како еколошки ефтин енергенс. Знаете вие најдобро овде во Тетово што значи да се гушите во загодување. Караванот на опозицијата, предводена од СДСМ, под слоганот „За живот во Македонија“, утре продолжува со свои митинзи во Виница и Кочани.